Мафијата мора да се исчисти од корен, порача првиот човек на ВМРО ДПМН. Мицкоски вели дека криминалот во Македонија го чувствува секој еден граѓанин. Според него, единствен што го брани Мерко е премиерот Димитар Ковачевски. Единствен кој што го брани Рамис Мерко е Димитар Ковачевски. Дури и самата Дуи молчи, единствен кој што го брани е Димитар Ковачевски. И затоа ќе сумирам, се додека оваа мафија не е исчистиме од корен, на Македонија нема да ја тргне напред и нема да имаме надеж и континуирано Македонија ќе ни се празни и ќе се иселува. Како една влада, влада која што ќе предводи ВМРО ДПМН, се обрзуваме пред граѓаните дека оваа мафија во која што идеално кохабитираат политичари и криминалци, ќе биде во корен исчистен. Ковачевски па кажа, едно денеска друго. Прво рече дека истражните и правосудните органи треба да ги испитаат на водите, но и да се запрашаат како Соединетите Американски држави дошле до такви сознанија, но не и тие. Сега пак рече дека доколку тој лично би се нашол на црната листа, не само што ќе си поднесе оставка, туку тоа ќе го смета за најголем пораз во личната и професионална кариера. Како може Соединетите Американски држави и нивните институции, кои што се на оддалеченост од 8000 километри од овде, да имаат информации изнесени преку нивни официјални лица за тоа што се случувало во нашата држава, а нашите институции од истражните и правосудните органи, јас да се најдам на листата, на црната листа на Соединетите Американски држави, како човек кој што дел од своето образование го завршил во Соединетите Американски држави, нешто ќе си дадам остав. Јас тоа ќе го сметам за најголем пораз во мојата лична и професионална кариера. Мерко од пред три дена е на црната листа на САД, кои тврдат дека имаат докази дека е вмешан во корупција и влијаел во судски предмети.